140 единици со крв се собраа на новогодишната крводарителска акција во Општинската организација на Црвениот крст во Виница. Тие ќе бидат наменети за потребите на здравствените установи во државата. Акцијата беше последната реализирана активност за оваа година. Мотото гласеше: „Дарувај крв, спаси живот“. Од Црвен крст Виница истакнаа дека за 200% го надминуваат планот за крводарување за оваа година. Општинската организација на Црвениот крст во Виница и годинава го исполнува планот за крводарителство, односно го надминува со над 200% од претходно планираното. Ќе искористам оваа прилика да им се заблагодарам на сите долгогодишни и константни крводарители и ќе искористам приликата да ги мотивирам сите млади крводарители кои што се потенцијални и да го покажат, нели, својот гест на хуманост. Виница е рекордер на државно ниво во дарувањето на крв, па затоа упатија повики до граѓаните од другите општини да се вклучат во хуманата акција за дарување крв. Досега на неуспешната крводарителска акција имаат собрано над 270 единици со крв. Ова ни е последна крводарителска акција годинава, односно 13-та, со што имаме 12 редовни крводарителски акции, односно имаме акција секој месец и имаме дополнително една вонредна крводарителска акција, односно за празникот на градот. Од Општинската организација на Црвениот крст Виница додаваат дека сѐ повеќе млади лица се вклучуваат во акциите за крводарување. Секоја последна среда во месецот се одржува и редовна крводарителска акција, на која граѓаните може да даруваат крв и истите се реализираат во соработка со Службата за трансфузиона медицина од Скопје.